изготвија свој извештај за состојбата со правата на децата. Со документот опонираат на оценките изнесени во владиниот извештај. 23 граѓански организации од Македонија изработија алтернативен извештај за состојбата со правата на децата во земјава. Незадоволни од извештајот што го направила владата, кој како што велат не дава целосна слика за состојбата. Алтернативниот извештај ќе го испратат до Меѓународниот комитет за правата на децата во Женева. Велат дека правата на децата во Македонија се загрозени поради неефикасноста и нефункционирањето на државните механизми во спречувањето на злоупотребата и насилството врз децата. Во вториот периодичен извештај државата не дава слика за актуелната состојба на правата на детето, за тоа што направила, туку за тоа што планира во иднина да направи. Се дава повеќе осврт кон законските измени, а не се споменуваат конкретните проблеми кои што ги имаат децата и не се споменува како тие законски одредби се применуваат во пракса. Она што е наша клучна улога е да дадеме свое видување за состојбите со правата на детето во Македонија, дури да дадеме и доверливи информации кои владата, сакајки, не сакајки, намерно, ненамерно, не ги испорачала до Комитетот за правата на детето. За да не кажат, кога ќе се брани извештајот, тие граѓански организации не се релевантни, затоа ние се здруживме во коалиција. Меѓу препораките на коалицијата се центрите за социјална работа, да работат 24 часа, дефектолог да има во секој училиште, децата да не плаќаат здравствена партиципација и да се вклучат во задолжителното основно образование. Од надлежната институција, Министерството за труд и социјала не коментираат, оти не знаеле што точно има во извештајот на невладините. За центрите велат дека и сега се достапни 24 часа. Во меѓувреме, од меѓаш денеска објавија и дека на линиите за помош досега се јавиле 17.500 деца, од кои 20% биле жртви на насилство и најлоши форми на злоупотреба. Предвестите